Што се крие во морничавиот италијански остров на духови, каде загинале 160.000 луѓе? Островот Чартер се наоѓа покрај брегот на Венеција и Лида во Италија и сега е затворен за сите, освен за најхрабрите туристи кои или се прикрадуваат или добиваат специјална дозвола за посета. На напуштениот остров на духови загинале 160.000 луѓе, а имало и азил каде што се мачеле пациенти. Сините води ги прскаат плажите, а бујното зеленило ја обвива основата на централната кула на црквата која се наоѓа на брегот. Меѓутоа, малку подалеку во внатрешноста на земјата ќе откриете средновековни покриви кои се срушиле во одамна напуштени болнички соби. Во изминатите 50-тина години, островот Чартер и психијатриската болница лоцирана на него биле затворени и напуштени. На некои можеби им е драго како гледаат човечки стапки кои се претвораат во прашина, бидејќи во тие ѕидови има спомени за многу нервози и болки, имајќи предвид дека десетици луѓе против нивна волја со децении биле носени на островот доколку покажале и најмали симптоми на чума. Земјиштето на островот се користело и како масовна гробница, каде се проценува дека биле запалени околу 160.000 жртви за да се спречи ширењето на болеста. Тие велат дека и ден денес човечка пепел од овие кремации сочинува повеќе од 50% од земјата на островот. Откако заминала заканата од чума, овој остров пронашол нов живот како дом на експанзивна психијатриска болница. Локалната легенда вели дека лекар во болницата мачел и убил многу негови пациенти, касапејќи ги многу ужасно.